Што за вас представува слободата? Уметноста. Уметноста мора да биде слобода и животот мора да биде слобода, пошто животот е уметност, а уметност е живот. Како вечерва на караванот на слободата ја отсликувате токму слободата преку уметност? Со еден поглед, со надеж за слобода. Затоа што овде е маргинализирана у најголем дел од нашето живење. За жал.